Сѐ повеќе штипјани го користат градскиот јавен сообраќај кој го организира јавното претпријатие Стипион. Девет месеци откако во промет ги пушти осумте автобуси, бројот на патници перманентно се зголемува. Можам да кажам дека интересот на граѓаните за користење на општинскиот линиски превоз е во постојан пораст. Тие сѐ повеќе го усвојуваат градскиот превоз како брз, ефтин и безбеден начин да стигнат до својата дестинација. Сѐ поголема е побарувачката за еднократните билети, а се зголемува и побарувањето на месечните билети. За овие девет месеци возниот ред неколку пати беше менуван во координација со потребите на граѓаните. Изминатиот период неколку пати имавме промени во возниот ред по реакции и сугестии на граѓаните. Ова е нормално, ова е динамична и флексибилна дејност и ние ќе продолжиме и понатаму да постапуваме по укажувањата на граѓаните за нивните реални потреби. Наскоро, односно по завршување на учебната година, возниот ред повторно ќе претрпи делумни промени. Со завршувањето на учебната година ќе настапи летниот режим на користење на градскиот превоз, односно дел од линиите ќе имаат измени во термините и ќе бидат со редуцирани термини на сообраќање. Сите информации за граѓаните околу возниот ред и линиите ќе бидат објавени на страниците на социјалните мрежи, како и на огласните табли кои ги имаме низ градот. Во периодот што следи, јавното претпријатие Стипион ќе го зголемува возниот парк, а на сите можни начини ќе ги подобрува условите за користење на јавниот превоз. Неполна година откако автобусите за јавен превоз се појавија на штипските улици, реакциите на граѓаните се позитивни. Е, како не знам? Младите, постарите ги почитуваат, кога влеземе, нема место, станат младите, ние седнеме. Културно влезеш, седнеш, кажат ти колку, у кое време се враќат, која доба се. Да, задоволен сум. Јас сум пензионер, користам си го стално кога треба потреба за градот. Задоволен сум. Ја имам и лична карта, имам, не плаќам. За 56 динара, колку е, 30 динара и 30 динара, навака, корисно е многу, многу, многу убаво. Задоволен сум, зашто да не?